Време е за утринската тема. Јас собрав многу гледачи. Таа вели има многу трема, ама јас знам дека најубаво на свет ќе ја раскаже својата приказна или барем дел од оваа нејзина приказна. Ана Марија Цигленак Симоновска. Или, подобро, мајката на Филип Симоновски, кој што, меѓу другото, беше наречен и малиот Пабло Пикасо, заради тоа што оваа работа на целото семејство Симоновски со својот Филип донесе големи резултати. Инаку, ова е една од убавите приказни. Ама, им кажуваме на сите, верувајте ми, дека, ако станете барем делумно онакви, како што е нашата Ана Марија денеска, посветени во своето семејство на своето дете, ќе има големи резултати. Така е, Марија? Така е, се согласувам. Ана Марија или може Ана, може Марија? Како ви одговара? Супер. Се запознавме кај сензурната соба, така беше? Точно пред една година. Точно пред една година. Да. Филип тогаш требаше да има своја нова... Својата прва самостојна изложба. Да. Се извинувам, така е. Знам дека помина се одлично, знам дека беше како што... Очекувавте, може би не очекувавте со куп гости, така натаму. Помина и по-добро отколку што се надевавме. Ето така, да. Ана Марија, ке ни кажете ли како тргна се? Са имаме некој 15-ти на минути, само да си види. Е, добро, значи имаме 16 минути. Премногу кратко време за да јас додолувам целиот тој процес на почетокот и... Нема крај, затоа што со аутизмот никогаш нема крај. Така. Една битка завршува, друг фронт се отвара, еден се затвара, тука нема крај, значи да. Тоа трае во континуитет. Меѓутоа, ќе се обидаме во тој краток временски период, барем да ги начнеме оние најзначајни ситуации и да упатиме една порака колку е важно и родителите во домашни услови да се залагаат и да внимаваат на себе, особено на своето ментално здравје, така. Затоа што силни родители... Значи, успешни деца. Успешни деца, да. Така е. Не се откажувате вие, ниту од приказната на Филип, ниту од тоа што тој ќе стане и ќе... На пола пат сме. На пола пат сме? Да. Така е. Така. Сега имаме проблем со авторитети. Така. Сега тестираме авторитети како и секој дечко во пубертет. Дечко, така. Да, сега сме на прагот на пубертетот и тоа е уште еден предизвик, тоа е уште еден фронт со што сега се отворил кога сме ги затвориле другите. Така е. Знаете што морам да кажам? Сега не ќе ми извинат сите други мајки, нели? Но јас кога го запознав Филип, навистина немав чувство дека тој има аутизам. Ние почнавме многу тешко. Значи во тотално отсуство на говор. Да. Не се врташе кога ќе го повикате по име. Не гледаше во очи кога ќе му се обратите. Немаше игра кобожемски, немаше значи функционална игра со играчките. Аха. Редеме во ред, постојано се игра со неговите рачиња и ги набљудува. Да, значи една сериозни сензорни потешкоти кои што за жал не следат и до ден денеска и реално го тежнуваат животот. Добро. Меѓутоа, ни целиот тој процес на залагање и од стручниот кадар, кој што бил дел од неговото, неговиот пат, и од нас како родители, испадна нешто многу, многу позитивно. Така е. Она насмевка која што ќе видиме и на фотографиите на Филип, го следи цело време. Таа насмевка го следи цело време, затоа што он е исклучително, исклучително емотивно дете. Аха. Кога се смее, он се смее на вистина да, од срце. Да, со целото тело се смее. И он кога плача на вистина е тажен. И тоа е окей, окей, окей да се изразат чувствата и во тој контекст би се надоврзало и на родителите кога веќе сме кај чувства. Едно од најтешките работи што на еден родител може да му се случи е да нешто не е во ред, да си признае дека нешто не е во ред со неговото дете. Со неговото најмило. Така е, да. Тоа е многу тешко да се прифати. И во ред е да биде тешко. Не би било окей да не биде тешко. Така. И окей е да се поровлечат, сега јас не сум нели стручна, не сум психолог, меѓутоа од искуството да, не сум, јас сум жена која што зборува од искуство, не од стручен аспект и би рекла ете тргнувајќи од сама себе дека оној процес на прифаќање. Процес на ворета да се соочам со собствените чувства, ворета да плачам, ворета да си ги искажувам емоциите, ворета да жалам и да се прашувам зошто баш мене ми се случува ова, зошто баш на моето дете му се случува ова, каде сгрешивме, илјада и едно прашање кое што реално немаат реална основа, одговор, да, и немаат реален одговор. Меѓутоа, тоа е
фаза која што јас велам окей да се помине, за да нели дојдеме во наредната фаза кога веќе го прифаќаме тоа, свесни сме за состојбата во која што се наоѓаме, свесни сме дека ќе се промени начинот на живот. Свесни сме дека не само детето како дете, како единец, туку целото семејство веќе ќе функционира на еден поинаков начин. Дека функционалноста што може на целото семејство претходно постоела, сега ќе ја нема и ќе се намали или ќе се промени во било каков контекст. Со таа свесност го прифаќаме и тој факт и веќе застануваме на ноза и одлучуваме што сега, каде сега и како сега. Да. Па ми беше многу, како да речам, многу се грижевте како Филип ќе се однесува пред камерата, да речеме на Телма, така е, тогаш кога бевме, затоа што тоа сепак разговор во живо. Но и тука е она кое што го забележав кај вас, значи, нели, таа, како да кажам, таа љубов која што ја има во Тони и која што создава не создава препреки, туку создава љубовни патишта на надминување на работите. Ева ја тоа така го видам. Ние сме најдобри пријатели. Така? Да, тоа е многу битно, да, дека истинно тоа е многу важно, да. Дека тој знае и е свесен дека мама и тато му се неговите најдобри пријатели и дека во било која ситуација доволен е само поглед и ние веќе да знаеме дека е поглед што веќе го има сега. Да, да веќе ние знаеме како треба да реагираме, во која насока да му дадаме поддршката што во моментот му треба. Иако нормално се очекува некогаш неговите зборови да не бидат во контекст на, на ситуацијата, некогаш тоа што тој го изјавува да не биде во склоп на прашањето што му се поставува и така, меѓутоа сепак е тоа дали е една состава. Заљубен? Па тоа секогаш заљубен. Секогаш. Да. Тогаш би се влюбен многу. Тоа цени љубовта на еден поинаков начин. Да. Наискрен начин како што никој од нас не би можел да замисли. Значи, вие дома имате и цело време се раскажува за никаква љубовна тема, така? Се преку призма на љубов, така? Ние знаеме да цениме љубовта во буквално смисла на зборот и со радост ги прифаќаме првите симпатии. Значи, први симпатии имаме. Да. Не смеам ништо да изумам, а тоа е како реагираше вашиот сопруг, морам да прашам. Дали вие бевте она жената која што, нели машки секогаш некако мајките тоа знаат, умеат, го имаат во себе, нели како, како природно, тоа е некаква дарба која што ја имаме, треба да ја најдеме само и така натаму. Ти ми извини машката популација, меѓутоа секе морам да кажам дека добра. Не постои похрабар. Похрабро суштество на планетава земја од жената. Така е. Да. Се согласувам. Да. Да, и така е. Да. Која што покажала свесност, да. Која што го понела теретот, секако. Еве, морам да спомнам на вистина дека мојот сопруг беше на вистина голема поддршка. И покрај сите препреки што сме поминали, без разлика на кој начин цела оваа ситуација делувала на нас, во нашите семени односи, во финансиската конструкција во која што семејството функционирало и слично, да. На крајот на кришотот ние сме херои. Така и ве најави. Вклучувајќи го и него, да. Да, Дон Кихот на ова наше време. Така ли се чувствувате? Во буквално смисла на зборот. Борба со ветерници. Борба со ветерници цело време. Да. Убаво е кога има резултати. Е сега, она што е неубавото, е кога ќе се соочиме и вие се соочувате, нели често со мајки кои што го имаат истото дома, така, дете со аутизам, и велат па го носам на логопед. Толку? Така. Секогаш, во многу пати до сега сум зборувала на оваа тема и овој пат ќе го споменам тоа. Поборник сум за едукација на родителите. Родителите треба да се едуцираат. Да. Важно. Многу големо благодарам на стручниот кадар. Да. Кој што е тука да работи со детето од стручен аспект. Да. Кој што е тука од аспект на... од аспект на сочување на родителите, како ние во иднина, како ние во домашни услови да ја продолжиме таа работа. Да. Затоа што чуда не се случуваат преку ноќ. Работите во случајов не се менуваат и не се учат. Една недела, за две недели, потребни се месеци и години за да и
најмала активност се совлада. Ништо, јас барам така како Филип сум имала чувства, еве сега и со второто дете, каде што доаѓа се природно. Ништо кај него не дошло природно. Кај него се морало да се научи. Така. Дури држењето на лажицата морало да се научи, значи дури најмалите работи морале да се учат. Не било ништо што природно се стекнува во текот на животот и природно доаѓа. Како кај секое дете со очекуван типичен развој. И сега ако родителите го носат детето на стручна терапија, без разлика дали станува за збор за дефектолог, логопед, психолог, сензорна терапија или нешто. Постојано се нели во своите работни обврски, во обврските во домот и слично, што е нели нормално затоа што е во ред па и да се размислува на обезбедување на животна екзистенција. Кога ќе се помисли само на таа насока дека во ред е јас го однесов, доаѓам дома и јас сум нели уморен од работа, имам и други обврски, многу тешко ќе се постигне напредокот кој што се очекува долгорочно. Меѓутоа пак ќе кажам не ги обвинувам затоа што нормално е да се да се бори за екзистенција секој од нас, меѓутоа она што треба на вистина е да се стави фокус и на домашната работа. Контактот, она нишка помеѓу стручните терапевти и родителите мора да постои. Стручниот кадар од една страна да даден вистински насоки што со тоа дете родителите во домашни услови треба да проложат да работат, а родителите од друга страна заедно како тим дома да ги следат насоките од стручните лица и никако да не се откажуваат. Така е. Ајде да го чуеме Филип Штима да ни каже на тема љубов и одма назвавка, веднаш назвавка, тоа го сакам. Здраво на сите. Јас сум Филип. Филип имам 10 години. Затоа имам порака и сакам да ви ја испраќам за поводот денот на аутизмот. Знаете дека сум поинаков. Знаете дека имам аутизам. Ми сметат балони, гума за џвакање и други. Па дури и некогаш плачам. Се нервозирам, па сите си имаме различни емоции. Ама, јас сум дете кое што треба да ме поддржуваат. Треба да се поддржуваме без разлика какви да и да сме. Јас, како дете со аутизам, јас објаснувам како и како се чувствуваат и што им треба. Најмногу од се... На кого? Најмногу од се на децата со аутизам им треба љубов. Ќе се борам и ќе пораснам и ќе се борам за сите деца со аутизам. Ма знаеш како. И се бакнеш и како да не ти кажам дека си херој, дека си мајка зме, дека си супер жена. Благодарам, ми значи. Не, на вистина. И им кажав на сите, глетана. Таа може би нема да ги каже онака како што зад камера ке ги каже со, нели, то уште повеќе емоции, ни дека тука нема емоции, ама нели, внимаваме како, што, да не повредиме никого, да не, нели, да не кажеме... Одбираме зборови за да го задржиме контекстот и да не повредиме никого. Така е, да. Кога бевте најсрекна со Филип? Дали тоа беше кога беше излужбата заради тоа што толку време имаме? Или кога беа првите солзи такви радосници од се она што значи му треба само љубов на светот, па и на луѓето со аутизам? Најсрекна кога сум била во периодот со Филип? Да. Кога првпат на 4 години ме рече мама. Сонце. Кога се прашував Господе дали мене некогаш ќе ме рече ова дете, дали јас ќе слушнам детето мое да ме рече мамо, и тоа беше едно убаво прво јануарско утро. Во новата година, кога Филип ми се обрати со мама. Мамо. Немаше посреќен момент. Да. И уште нешто за крај, така и сакав да завршам. Значи, тој вели, ке пораснам и ке се борам за лицата. И мора да се бори. Така е. Мама е тука да биде секогаш она која што ке му дава ветар во грб. Така е. А нема откажување и нема откажување од сонот. И кога се верува во нешто, веројатно работите и чуда се случуваат, како велат.
мора да се верува. Во што верувам јас, во што верува моето семејство, во што верува Филип. Во едно подобро утро. Прво што за мислите, самиот него. Што мислите за Филип? Што би сакала еве за него? Што би сакала? Да, да биде среќен. Да биде среќен. Да биде прифатен од околината. Да развие ниво на самостојност што може да го одржи во животот, дури кога нас ке не нема, затоа што за нас родителите на деца со попреченост едно од најтешките и најболните прашања е што после нашата смрт. Така е. А Марија што ќе биде? Помалата? Ма вие имате волшебни таму вибрации. Ние имаме диаметрално спротивни вибрации на малата, помалата кирка која што е побунтовна, добро, како и секоја жена, поборбена и сака да биде, што би рекла таа, полицајка. Полицајка. И еден дечко кој што е толку емотивен, добра душа, да, толку емотивец, кој што сака да биде уметник. И... Да. Продолжува да слика? Продолжува. Очекувате нешто. Имавме веќе една изложба во склоп на друг настан. Добра, ама вака да биде втора негова самостојна. Да, ќе има, се надевам, ќе има наскоро. Супер, се продадоа некои од сликите? Скоро сите. Скоро сите? Да. Што му купивте на Филип? Вложуваме повторно во... А, во нови бои, така натаму се платна. Затоа што не секогаш можеме да си дозволиме да... Со тоа темпо што он го бара, ние ги имаме потребните материјали во моментот. И сега, заради тоа што вака морам да споделам јавно, таа беше тремусана цела, а сега јас ќе седнам до неа и ќе речам благодарам. Благодарам на поканата, на вистина многу ми значи. И продолжи да не бидеш таква. Благодарам. Жена херој, ако треба да биде, а во изборот ја имаме оваа мајка овде.